По три за него клучни моменти, штипскиот градоначалник Иван Јорданов ќе ја памети веќе изминатата 2025 година. Станува збор за неговиот реизбор, но и за реализација на некои од клучните капитални проекти. Реализацијата на булеварот Партизанска како еден долгогодишен сон, потреба, желба и приоритет на граѓаните, решавајќи го стамбеното прашање на 40-тина семејства кои беа на самата траса и развивајќи го тој дел на градот. Освен булеварот Партизанска, за мене значајно е да се потенцира дека после долги години конечно се надмина долгогодишниот проблем со водоснабдувањето на град Штип, имајќи во предвид дека се стави во функција во оваа година линија 2, која е нова главна водоводна линија и која практично овозможи долгорочно решавање на проблемот со притисокот и водоснабдувањето на пред се високите делови од градот, високите зони, што само по себе е потврда дека се надмина еден долгогодишен проблем на граѓаните. Што Јорданов очекува од наредната 2026 година? Ова е година која е основа да наредната 2026 биде поуспешна, заради тоа што во 2026 година ќе ги немаме овие околности и сум сигурен дека по основ на реализација, динамика, времетраење на реализација на проекти ќе биде поуспешна. И таков е и буџетот, развоен, со голем процент на капитални инвестиции. Детално, Јорданов плановите за 2026 година ги образложи при усвојувањето на буџетот, при што нагласи дека ќе се реализираат десетина досега најголеми проекти. Продолжување на булеварот Гоце Делчев, обиколницата од Баби до местноста Плуждино, два нови моста на Брегалница и повеќе други за Штип важни проекти.